Трета награда за ученичката Сара Џелили од училиштето Ванчо Петошевски на 50-те детски Рацинови средби. Младата средношколка во прва година е наградена за нејзината поетска творба „Мојот град, моја инспирација“, под менторство на професорот по македонски јазик и литература Перчо Божиновски на литературниот конкурс на јубилејната поетска манифестација „50-ти детски Рацинови средби“ во организација на Клубот на писатели Коста Сулев Рацин и Општина Велес. Да се добие вакво висока награда е голема чест и задоволство пишувајќи за својот град, но особено затоа што станува збор за највисока детска поетска манифестација од државен ранг, преку која се негува пишаниот збор, како и ликот и делото на нашиот писател Кочо Рацин, вели добитничката. За гордост на градот Охрид е исто така и ученичката Марија Наумовска, осмо оделение во Основното училиште Кочо Рацин, под менторство на професорката по македонски јазик и литература Наташа Недановска, добивајќи пофалница за учество во категоријата основно образование.